Почитувани, владата предводена од СДСМ и премиерот Зоран Заев останува посветена во градење на силна, стабилна и развојна македонска економија која носи шанса за сите. Во таа насока е петтиот пакет економски мерки, вреден 160 милиони евра, кој има за цел спас на работните места, поддршка за домашните компании и подобрување на ликвидноста на стопанството. Продолжува грижата и помошта за регистрираните занаетчии и самостојните вршители на дејност за побрзо надминување на последиците од корона кризата. Со мерката 5 од петтиот пакет на регистрираните занаетчии ќе им се овозможи решенијата за аконтативното плаќање на персоналниот данок да им бидат намалени за 50% во 2021 година, споредбено со решенијата од 2020 година. Преку мерката 6 обезбедуваме финансиска поддршка за граѓаните преку продолжување на мерката за одложување на плаќање на данокот на личниот доход до 30 јуни 2021 година. Вредноста за оваа мерка е 15 милиони денари, а целна група се самостојните вршители на дејност кои согласно Законот за данок на личен доход беа ослободени од плаќање на аконтациите до 31 март 2021 година. Почитувани, СДСМ преку институциите што ги води покажа максимална грижа за работниците, граѓаните и домашната економија. Најтешките мигови се зад нас. Успеавме да ја одржиме економијата витална и динамична. Продолжуваме со мерките и политиките што обезбедуваат рестарт на македонската економија и поддршка за сите граѓани. Благодарам.